Од 12. до 14. мај во Битола се одржаа 7. државни спортски игри за основните училишта, мали олимписки игри на кои учествуваа околу 1000 основци, организирани од 56 спортски екипи. На тридневната манифестација, младите од основните училишта од државата се надпреваруваа во футсал, фудбал, кошарка, ракомет, одбојка и атлетика, во машка и во женска конкуренција. Нашите представници во футсал, женската екипа од основното општинско училиште, Свети Климент Охридски, се врати со одличен резултат, освојувајќи го второто место. Женската екипа во футсал на основното училиште Свети Климент Охридски од Делчево по одиграните зонските и меѓузонски надпревари се квалификуваше на 7-те државни спортски олимписки игри за основни училишта на Република Македонија кои се одржаат во градот Битола. По одиграни 3 надпревари каде што нашата екипа забележа убедливи победи од 8:0, 7:1 и 6:0, се класирахме во финалето, каде што се сретнавме со екипата на основното училиште Гоце Делчев од Скопје и бевме поразени со резултат од 3:1, каде што го освоивме второто место. Исто така би сакал да изразам една голема благодарност до директорот на нашето училиште, до нашиот спонзор, фирмата Роматранс, која што ни го возможија престојот во Битола. Исто така голема благодарност до учениците за нивната посветеност и активноста по време на тренинзите. Наредните планови се да продолжиме, исто така со дечината да тренираме и се надеваме на освојување на првото место или државни праваци на Република Македонија. Ни учествувавме во малите олимписки игри, футсал, и освоивме второ место. Тие игра многу добро. Исто така беше последната утакмица, тешко се изигра. И затоа изгубивме и освоивме второ место. Покрај надпреварувачкиот дел, малите олимписки игри беа и прекрасна можност за понатамошна дружба помеѓу нашето и останатите училишта кои имаа настап на малите олимписки игри. Нашиот тим покрај задоволството од титулата за освоеното второ место е задоволен и од приемот на домакинот кој со оваа пригода ги ставија на располагање сите расположиви капацитети за сместување на сите ученици. Овој успех ќе биде одличен стимул за учениците кои тренираат во останатите спортови да ги вложат своите максимуми како би ги потврдели успесите на оваа футсал екипа.